Последната седница на Советот на општина Виница со очекувана увертира. Опозицијата не присуствуваше на донесувањето на буџетот. Ја напушти салата во знак на протест по последните случувања во македонскиот парламент при донесувањето на државниот буџет. Беше образложението на координаторот на советничката група на Социјалдемократскиот сојуз Венко Данчев. И без опозицијата, предлог буџетот за 2013 беше донесен со мнозинство гласови, со поддршка од 9 советници. Вкупните приходи на буџетот за 2013 се планирани на ниво од 288 милиони 600 илјади денари, од кои 91 милион 269 илјади денари или 31,63% се однесуваат на основниот буџет. 138 милиони 468 илјади денари или 47,98% се блок дотации. 11 милиони 180 илјади денари или 3,87% на самофинансирачки активности, 958 илјади денари или 0,33% се донации и 46 милиони 725 илјади денари или 16,19% се заеми. Во отсуство на опозицијата помина и предлог одлуката за извршување на буџетот за 2013. Иако претходно беше ставена на дневен ред, пред почетокот на седницата, председателката Благица Андонова ја тргна точката за избор на командир на полициската станица во Виница, со образложение за несоодветна процедура во предлагањето на кандидатите и ја одложи за следната седница. Сите годишни програми за работењето на јавните установи, програмата за работа на јавното предпријатие Солидарност, програмата за јавна чистота, програмата за работа на комуналното предпријатие Кале од Блатец, програмата за развој и работа на јавното предпријатие Винспорт, на Домот на културата Тошо Арсов, библиотеката и музеот Теракота, беа донесени со поддршка од 10 гласа. Опозицијата гласаше против. По препораките од владата, како дефицитарни занимања и занаите во изумирање, општина Виница ги определи ковачи, грнчари, лимари, казанџии, купчари, свеќари, крзнари, шапкари, изработувачи на сувенири, ракотворби, јорганџии, опинчари и саачи, чии фирми се ослободуваат од плаќање комунална такса. Помина и согласноста за измена на правилникот за организација и систематизација на работните места во детската градинка. Согласност за 5 нови вработувања, меѓу кои логопед како законска обврска на градинките, како и музички педагог кој претходно волонтерски држеше часови во градинката, една негователка, една воспитувачка и една хигиеничарка. Едногласна поддршка доби и барањето за отварање клуб за лицата со телесен инвалидитет во поранешната продавница на Винка во спомендомот. Советникот Винцо Воинов од НСДП уште еднаш како советничко прашање побара образложение од комуналното предпријатие Солидарност зошто некои занетчи имаат повисоки сметки за вода, дали сите регистрирани занетчи плаќаат смет за деловна површина, тоест дали постои селекција во наплатата на комуналните услуги. Зашто дополнително образложение и извештај ќе следува на наредната седница